79-годишно лице почина во пожар кој избувна вчера во канцелариски простории на стовариште за градежен материјал на локалитетот Средорек. Пожарот во територијалната противпожарна единица бил пријавен во 15 часот. По интервенција на шестмина пожарникари со две противпожарни возила, истиот е ставен под контрола, меѓутоа мажот веќе бил починат. Веднаш е пратено возило, две возила, две екипи се дојдени на лице место. Како што се гледа, зафатени се канцелариски простории, кои биле пренаменети за место за живеење. Има настрадано и човек кој се обидел сам да изгасне пожарот, меѓутоа најверојатно дошло до загушување и човекот починал. Како што гледате, се работи за објект, зидана градба, моментално работиме на догасување на кров и кровна конструкција. Кога пристигнавме на лице место, беше зафатен пожарот, беше зафатен кровот. Внатре ни кажаа дека има човек, пристапивме со гасење, но беше невозможно да го спасиме, пошто беше многу, како да кажам, многу беше просторијата многу задимена. Покушавме се што можеме да направиме, меѓутоа човекот беше починат. Увид на терен изврши екипа на Секторот за внатрешни работи Куманово.